Пред почетокот на постапката, внимателно прочитајте го упатството. Убаво измијте ги рацете. Иставете го комплетот во близина. Извадете ја Евелин Браш од пакувањето. Не фрлајте го пакувањето, бидејќи е неопходно за праќање на примерокот во лабораторија. Отстранете го розовото капаче. Внимавајте да не ја допрете белата четкичка со рацете. Застанете во удобна положба, исто како кога ставате тампон. Раширете ги срамните усни со едната рака, а со другата вметнете ја четката во вагината, при што страничните крилца треба да ги допрат срамните усни. Држете ја четката со едната рака, а со другата притиснете го розовиот клип во насока навнатре. Ќе чуете клик кога четката ќе дојде во правилната позиција. Свртете го розовиот клип пет пати во истата насока. Со секое вртење ќе слушнете клик. Потоа, внимателно отстранете ја четката. Држете ја четката со едната рака, а со другата повлечете го розовиот клип. Белата четка целосно да влезе во цилиндарот. Притоа не допирајте го горниот дел од четката над крилцата. Внимавајте четкичката да не излезе од цилиндарот. Ставете го розовото капаче. Ќе слушнете клик кога ќе биде во соодветната позиција. Вратете ја Евелин Браш во пакувањето. Ставете го пакувањето во пластичната кесичка и затворете ја. Следете ги упатствата за носење на примерокот во лабораторија.